Почитувани медиуми, почитуван премиер на Република Северна Македонија, почитувани претставници на AgeTech. Денеска навистина сум среќен и им благодарам на AgeTech за гостопримството и им посакувам успех и уверување дека ќе продолжиме партнерски да работиме кон развој. Мојот кабинет е посветен на развој на бизнис климата и условите за инвестирање на самите компании. Веќе оваа година при крај, како што секоја година, започнаа исплатите за државна помош за компаниите по Законот за финансиска поддршка на инвестиции и Законот за контрола на државна помош. Оваа година поддржуваме рекордни 420 компании, а секоја година го зголемуваме и буџетот за поддршка. Оваа година ќе бидат исплатени преку 1,7 милијарди денари. Со моето доаѓање на оваа позиција во 2020 година за прв пат и покрај ковид кризата имавме 100% исплата на државна помош. И продолжуваме и оваа година, како и минатата година, што ја потврдува нашата посветеност кон нив и нашата намера да продолжиме да ги поддржуваме сите компании кои се охрабруваат во тешки кризни години да влезат во инвестициски циклуси. За охрабрување е дека компаниите кои што креираат работни места, високоплатени работни места, засновани на висока технологија и на четвртата индустриализација, сѐ повеќе се присутни на нашиот пазар и ние ги охрабруваме истите да продолжат да креираат такви работни места, а поддршката нема да заостане. Благодарам.